Две години бев вработен у Фени у топилницата и Фени затвори и си продолжиме као професионално, ама по проблеми, многу проблеми. Денеска е врнежливо, ама големи се проблемите во овој крај со наводнувањето. Јас кај што сум е катастрофа ситуацијата, има канали, проблеми, не стига вода, се снаоѓаме, плаќаме. Цистерни? Цистерни, да, 50 евра тура, 30 цистерни однеси за да го спасам родот. Очекувате годинава да се средат? Не. Си остави пари за па да наводнува. Да, мора така, да чекаме некои подобри времиња. Користите ли нешто од ИПАРД? Ништо немам искористено од ИПАРД и тешко, ИПАРД користат големите компании. До Правиот Лозар ИПАРД не иде. Имате пробувано, сте виделе како е комплицирано? Сум видел со пријатели, значи, зимат кредити, се задолжуваат и на крајот може да испадне немам документче и не важи тоа сето. Зошто, на пример, државата, еве, предлог, не, ако ми одобре мене 50% ИПАРД, ја да го платам директно, во пример, во компанијата тракторот 50%, а не луѓето зимат кредити за цел да го плате, па после чека две години државата 50% да му врати. И тоа е некоја помош. Зошто мора он кредити да зима и да заглавува? Знам мои пријатели и многу што не сакам тие пат да го терам, работам со стари машини. Имаше најави дека ќе има некој фонд за таква помош, ама никако да се реализира. А тоа многу би значило за помалите. Сега големиве компании си имаат они фондови, кредити, финансии вртат. Вие сте, за жал, ИПАРДот го зимат и тие нашите конкуренти, големите компании, и многу лесно го зимат они, немат некој проблем. Стават и мрежи, више гледам, за противградни системи, капка, до колци, до жици, до се буквално.